За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Како што рековме денес ке зборуваме за ракометот, навиваме за Македонија, иако сите сметаат дека е фаворит Словенија, рековме ке имаме разни гости поврзани со своји мислења, ставови околу Мундијалот. Денешен наш гостин е Рубин Седловски, суди и арбитер во македонското првенство, во македонската ракометна лига, мажи, жени, така? Да. Ти благодарам што ја прифати поканата, што не си гостин и баш би сакала да дискутираме и да зборуваме за она што се случува на Мундијалот, бидејќи го привлекува нашето внимание како Македонија и драго ми е што Македонија влезе во втората фаза, да имаме можност повеќе да ја гледаме и да видиме каква игра ќе ни презентира. Најпрвин, еве, денеска Македонија отвора втората рунда од Мундијалот во 15 часот и 30 минути. Какви се твоите видувања, вела ми, ако словенците ги смета за фаворити во ова надпреварување, но сметам дека Македонија имаше повеќе средби со Словенија и мислам дека ја знае, да речам, така речи словенската игра, бидејќи нема некои големи промени во репрезентацијата на Словенија во однос на играчкиот кадар. Какви се твоите видувања? Пред се, добар ден до слушателите и гледачите на Радио Пела и Портал Пела. Ви благодарам за поканата во денешната емисија. Моето гледање околу денешната утакмица со репрезентацијата на Словенија е следно, значи станува за збор за квалитетна репрезентација, каде што докажа и на ова светско првенство дека игра прв добар динамичен раковет. Квалитетот е на страната на Словенија, но мора да кажеме дека тука останува од наша страна да покажа поголема борбеност на ова светско првенство и без разлика дали Македонија ќе победи или ќе изгуби, Македонија треба да покажи на овој надпревар борбеност, елан, жар и да ги оправда тоа што ги брана боите на нашата држава. Да се навратиме на стартот на Мундијалот, дали нашите очекувања како луѓе кои што го сакаат ракометот или како нација кои што го сака ракометот беше преголема за Македонија или едноставно тоа се можностите на македонската репрезентација која што навистина има и голем број на промени во играчкиот кадар, но мора да потенцираме дека и другите репрезентации се подмладиле. Да, значи, знаеме ние дека Македонија влезе како резерва на ова светско првенство. Знаеме ние дека на ова светско првенство требаше да не настапуваме, но покрај овие работи што се случија со ковид ситуацијата, со чешката репрезентација, Македонија беше првата резерва и може би и тоа е овој еден дел кај што малку и неспремни влеговне на ова светско првенство. Очигледно е дека нашата репрезентација оди на подмладување. Селекторот Брестовац исто така Костевски, тие се млади играчи кои допрва иднината на македонскиот ракомет е кај нив. На крилна позиција имаме млади играчи. Стоилов, мора да кажам тука на таја позиција каде што е пикерската позиција, дека селекторот не знам од кој причини не го зеде пикерот на работнички, кој е исклучително млад играч, 20 годишен играч, кој има 2 метри и 8 сантиметри висина, околу 113 килограми, кој е еден млад перспективен играч, кој годинашно во првенство го одигра во одлична форма. И тука би помогнал многу во тој дел на одбраната, кај што се двете тројки, али тоа е избор на селекторот. Треба такви млади играчи, негде околу 20-21 година, неколку играчи да се калат, за да може и македонската репрезентација да има иднина во наредниот период од 10-15 години.
Во тие играчи гледаме една замена на Куковски и на Јоновски, кој што очигледно на ова светско првенство фали на тие позиции, одбраната. Така да, сметаме дека во наредниот период селекторот Брестовец треба да земи повеќе обзир на тие играчи. Ти со твоето судење си често меѓу екипите, македонските екипи, ги познаваш добро играчите и предпоставувам дека се добре дојдени ваквите сугестии и размислувања. Во контекст на денешниот надпревар и во контекст и на предходните надпревари, одбраната или нападот, дефанзивата или офанзивата, каде тука сме ние најслаби? Мислам, или каде треба да бидеме подобри? Мислам дека на ова светско првенство одбраната ни е послаба страна. Факт е дека критериумите на судите се кренати на едно повисоко ниво. Да, ќе зборуваме и за тоа, да видиме како одбраната, судат... Одбраната е послаба страна на ова репрезентација. Во недостаток на, како што кажав, на 23 искусни ракометари кои играат цело време во одбрана, како Јоновски што беше, сега тоа го немаме. И таа празнина очигледно се гледа на ова светско првенство. Тука треба да поработиме, да створиме такви кадри кај што можат да покријат тој дел од таа празнина. Еве, и спомнавне за арбитрите, спомнавне за начинот на судење, она каде што твојот фах е и она каде што го работиш веќе години наназад, со одлична можност и да не преледувате како пар во рамките на судењето на Македонската Суперлига. Како е судењето на овој мундијал? Има ли некакви пропусти? А вчера беше и судењето на нашите македонски арбитри. Да. Има ли некаква забелешка? Има ли можност, например, да се подобри начинот на презентирање на она што е како судска одлука, бидејќи некоја судските одлуки се наистина клучни за да може резултатот или ситуацијата да се промени за момент? Најпрво една голема честитка за нашите суди Николов и Начевски, кои вистина Македонија представува во најдобро светло на светското првенство. Тие и судија три надпревари, каде што беа сите квалитетни надпревари, тоа беше надпреварот Русија, Словенија, Шведска, Египет, потоа Хрватска, Катар, каде што и судија перфектно. И можам да кажам дека го заслужува епитетот како едни од најдобрите три пара во светот. Што се однесува до судењето на ова светско првенство, критериумите се покачени на едно повисоко ниво. Сите оние стартови што беа околу исклучувањата на дали се 2 минути, не се 2 минути, дали е тоа црвен картон или не е црвен картон, сега ново светско првенство се докажа дека се подкренати на едно повисоко ниво и се построги. Тоа го видовни ние на надпреварот на Македонија, каде што Кузмановски беше исклучен со директен црвен картон, каде што ракометната јавност дискутираше дали е тоа црвен картон или не е црвен картон. Судењето мислам дека е добро. Сите оние спорни ситуации ги имаме вар системот тука. Колку што гледам на ова светско првенство, ретко се користи тој вар систем. Може би во наредниот период, во наредните надпревари, како што ќе се згустува надпреварот по тешки утакмици, ќе се користи тој дел. Почесто ќе се користи тој дел на вар системот. За можност да се види да не се направи проблем, бидејќи вар системот е комплетно цела ситуација ја решаваш дали... Имаше неколку случаеви кога судиите побараја да можат да... Има 3-4 ситуации се побарани сега, колку што го пратам, колку што имам време светско правенство. 3-4 ситуации се побарани за вар система. Едната ситуација беше за еден гол, мислам дека хрватите беа судите. Така да, има можности каде што мислам дека судењето ќе биде едно од по-добрите нешта што ќе се случуваат на ова светско првенство. Е, сега да се навратиме и на домашното првенство, ќе искористиме шансата да што не си тука гостин. Баш би сакала да слушнам какви се твоите видувања за есенскиот дел во Супермашката ракометна лига. Имаме ли квалитетни екипи? Со оглед на тоа што еве Вардар полека
навивавне сите за Вардар на некој начин, покрај тоа што си навивавне за своите домашни клубови, но како и да е, имаме ли добро и квалитетно машко ракометно првенство? Овака, мислам дека оваа година, после она што се случи со ковид ситуацијата минатата година, каде што мораше да се направи нов систем на надпреварување во Суперлига, ова година имаме исклучително квалитетно првенство. Тука се поделија екипите во две групи, каде што гледам сите екипи се појачаја во квалитет и се појачаја со буџети, каде што има интерес и од спонзорите, и има интерес во оние клубови каде што локалните самоуправи спонзорира, и морам да кажам тука и онај дел на финансирање со ваучерите, сето тоа најно дојде до голем интерес за вложување на ракометот во Македонија. Вака како што гледаме работите, македонската лига е една од најјаките на Балкан. Можам да кажам дека е и по квалитетна и од Србија, и од Босна, и од Црна Гора, па да не речам и од Словенија. Македонскиот пазар е интересен и гледам и доста странци кои што играат во домашното првенство. Тука морам да кажам, еден хорват дојде од хрватска репрезентација да игра за Металург, да не зборувам за Мандалинич во Еврофарм. Значи има доста ракометари кои што се на високо ниво, кои што игра во домашното првенство. Оваа година имаме многу интересно првенство, каде што еве во првиот дел се докажа квалитетот на екипите што ќе играат во плейоф, но уште поинтересно иди разигрувањето во плейаутот, каде што гледаме од 8 екипи, една екипа останува директно во Суперлига, додека втората екипа треба да игра разигрување со првиот од прва лига. Многу интересно првенство, многу квалитетни екипи и се надевам дека на следното собрание ќе донесат и ракометната федерација ќе донесе одлука да може уште две или четири екипи, најверојатно за да останат четири екипи, да се прошири лигата со плюс, бидејќи интересот е голем на овие клубови. Тука гледам дека Македонија има многу квалитетно првенство, интересот е голем од сите страни. Морам да го пофалам тука и председателот на ракометната федерација на Македонија, господинот Живко Мухаетов, каде што од кога е дојден на тоа место како председател на ракометната федерација, премногу вложува за ракометот во Македонија. Да, подигнување на нивото на ракометот, на квалитетот во Македонија. Да. Како е Прилеп? Како е ракометниот клуб Прилеп, му судите и вие на одредени надпревари? Сметате ли дека Прилеп полека се враќа на стазата на ракометот, бидејќи имаме почеток, па имаме подигнување, па падови, па подигнувања. Има ли можност овој град да заживее, иако, како што рече и ти, ковидот е причина, бидејќи ракометот се игра за публиката. Да. И публиката е таа која што ужива во ракометните игри и ги бодри играчите, но за жалеве не можеме тоа да го правиме. Тоа е хендикеп, но како и да е, дали Прилеп има една правилна патека за развој на машкиот ракомет? Па видете вака, јас сум еден од, може би, единствен во изминативе 12 години, каде што учествувал во формирањето на двете екипи, и на женската екипа, и на машката екипа. Тоа сум го работил секогаш од љубов кон ракомето, без никаква надохнада, без никакви финансиски средства. И желба ми е секогаш ракометот во Прилеп да оди напред, бидејќи единствено нешто за здрава нација, за развој на младите е физичката активност, и тука ќе помогнеме во тој дел максимално колку што можеме. Тука имаме два ракометни клуба, каде што женската екипа Деспина, кој порано беше ракометен клуб Жито Прилеп, сега Деспина, благодарение на приватната фирма Витаминка, кој што неколку години го презеде комплетно женскиот ракомет и оди во нагорна линија. Мора една пофалба до бизнис секторот, еве точно до Витаминка, каде што застанат зад развојот на женскиот ракомет. Женскиот ракомет оди во нагорна линија, може би не со некој големо темпо, но факт е дека оди во нагорна линија и во овие неколку години излезе на добра генерација, каде што лани беа и во финали на кадетско првенство, каде што излезе една млада генерација, каде што ако продолжа со ова темпо вака да работат, нема да има проблем за женскиот ракомет.
Што се однесува до машкиот ракомет, машкиот ракомет имаше еден период од пред 2-3 години, еден пат, каде што отпадна од Суперлига, дојде во Прва лига, со ковид ситуацијата му се отвори простор да биде во Суперлига. Сега морам да кажам дека се на добар пат и машкиот ракомет. Тука е една пофалба до конфекцијата Кули, каде што Александар Мариновски е преседател веќе подолги години на машкиот ракомет, кој што се внесува максимално за развојот на машкиот ракомет. Мораме да ги пофалиме и Мермеден комбинат Прилеп, каде што долги години е спонзор, каде што му помага на машкиот ракомет. Тука мора да кажеме и неколку други приватни фирми кои што помагаат. Локалната самоуправа во континуитет помага некогаш помалце, некогаш помалце. И сметам дека машкиот ракомет е исто така на добар пат. Годинава имаме едно добро засилување, каде што тренер е Кузмановски Горан, големо име во ракомето, кој долги години беше надвор. Направи една екипа каде што има млада, исклучително млада екипа која има простор за напредување, така да патот е добар и на женската екипа, и на машката екипа, но имаме еден проблем во нашиот град, каде што спортска инфраструктура немаме за развој на сето ова што сакаме да го направиме ние како спортски работници. Тука е салите. Најголемиот проблем е спортската сала, универзалната спортска сала, која е долги години запечатена. Јас сум бил и таму во тој дел. Менеджирањето на таа сала беше во многу добра состојба, но за жал неколку години, там 5-6 години е затворена и таа е најголемата пречка за развојот на ракометот во Прилеп. Ние сакаме да направиме школи, да функционира школите и во машка и во женска конкуренција, но нема децата каде да тренираат. Сето тоа може да се направи само доколку таа сала се стави во функција. Во случајот при две сали, сала Македонија... Три-четири сали, нема ни една сала. Бидејќи спортот или ракометот се тренира и се игра во една училишна сала, која што исто така е блокирана со часови, да, поврзани со во Ристериста Скиричко, се разбира, со наставниот процес. Жално е што навистина при постоечка инфраструктура, да, нема можност да се напредува овој спорт кој што исто така изискува, како што рече и ти, повеќе категории за да може да има развојен сегмент, не само е да чекаме од страна да дојдат играчи. По секој случај, во нам времето многу брзо ни поминува со кога правиме муабет за ракометот. Јас повторно ќе се навратам за денешната утакмица Словенија-Македонија. Твојот фаворит, твоите очекувања и еве ако би играл на обложувалниците, како би изиграл? Видете, значи треба да бидеме малку реални. Јас секогаш сум реалиста во живото. Морам да кажам дека квалитето е на страната на Словенија, но сакам да видам една борбена игра од страна на репрезентацијата на Македонија, каде што македонската ракометна јавност ја цени нивната игра, без разлика дали тоа ќе изгубат, но внатре в терен да покажат пожртвувана игра, без разлика на крајот како ќе биде резултатот. Јас ти благодарам што ни беше гостин во програмата Убав ден со Радио Пела. Благодарам што слушателите еве има можност да те чуете вака директно и што директно ни дојде тука во студиото на Радио Пела. Едно мало подсетување дека денеска Македонија игра во 15 часот и 30 минути. За среќа, несреќа, не знам како да речам, сите овие надпревари, треќа ги игра во истиот тој термин стандарден во 15 и 30. Да. Веќе еве вака јас само да не направам одредена грешка, само да најавам дека в петок играме со Русија, в недела се зретнуваме со Белорусија, да, во 15 часот и 30 минути. Денес сите пред малите екрани да следим, да, и да навиваме за Македонија. Уште еднаш ви благодарам на поканата. Морам да го кажам уште ова, дека македонската јавност треба да види пресречен, бидејќи Македонија на едно светско првенство, без разлика од резултатот кој ќе го имаме на ова светско првенство. Македонија нема друг спорт кај што учествува на едно светско првенство.
Ова година е успешна за спорта во Македонија. Мораме едни честитки да до одбојкарите на репрезентацијата на Македонија, исто така честитки до фудбалерите на репрезентацијата на Македонија. Во главно една нација од 2 милиони жители да учествува на вакви меѓународни натпревари е голем успех. За Македонија. За Македонија, да. Благодарам за поканата што имаш. Тебе веќе има скоро цела година од кога јас и ти се дружиме. На кафиња си гледаме ко рамења за плачки секој му се служи ме. Хемијата спрема, мој писмени препишуваш, јас те правдам секој класен час. До дома ти ме возиш, секој божи ден сме заедно и никој не е поблизо код нас. Ги знаеш сите мој проблеми, уште повеќе јас твојте за тебе сум една смирена. Но секогаш ти кога ќе ме прегрнеш, другарски се повеќе сум вознемирена. Со денови ми кажуваш да сите твои девојки со кои ти до сега си бил. А заради тоа јас со ноки не можам да спијам, разбираш ли дека си ми мил. Маријана, ке ти Дијана, весна Ана, де ти Дијана секој ден. Се повеќе ме мачи твоја дан. Се повеќе те мачи мој дан. Не едно-два, не сакам да чекам ти ке спиеш и нека знаеш дека дојам. Да те разбудам и бакнам јас. И доаѓаме до крајот. Музика, спорт, музика, разговори, информации. 15 часот и 30 минути Македонија на светско прв натпревар против Словенија. Тоа е спортскиот настан бреден за македонската нација, а ние утре се слушаме и гледаме од 10 до 12 часот на истото место. 96.8 FM на Facebook, Livestream, убав ден. Имате пријатен остаток од денот. Поздрав од екипата на Радио Пела до сите вас. Каде и да сте, уживајте со нашата програма на 96.8 FM. Поздрав! Тебе згори цела школа, гласи ни се шира, дека се што носи сукња носи в чеп. Чак и она од трето пет што се мора да проба, рекла на овој никот не му треба веб. И мене покрај тебе на широко ме збори веќе бар пола гимназија. Ко најболја другарка си ми, а кој знае што се мислат во својата фантазија. Ко сестра сум ти близка и во секој фарен биско дома пијан, јас те вракам како брат. Не смее никој да ми списка дека само ако вриснам ти веднаш секому би скршил брат. Ама што ке ти е сестра кога имаш дома една, зарем цел век ке сме како до сега. Ајде разбуди ја сестра за тебе, јас сум жедна и ке морам сама да те досегнам. Маријана, ке ти Дијана, весна Ана, ве ти Дијана секој ден. Се повеќе ме мачи поред вас. Се повеќе те мачи поред вас. Не едно-два, не сакам да чекам ти ке Ти ке спиеш и нека знаеш дека дојам, да те разбудам и бакнам јас.